Citroen го освежи моделот C3, кој доживеа еволуција на средината на животниот век на актуелната трета генерација, представена во 2016 година. Овој глобален бестселер на француската марка доби благи промени на дизајнот кои се одгледуваат во новиот изглед на предниот дел, налик на концептот C Experience од 2016. Ревидираните предни светла се со лед елементи како стандард, а може да се изберат и нови дизајни за side airbump, надворешните заштитни елементи долж бочните страни на автомобилот. Задниот крај ги задржа глатките површини, а светлата со својот 3D ефект сега повеќе се истакнуваат. Значајно за целата група купувачи на C3 е тоа што се зголемени можностите за персонализација од досегашните 36 на 97 надворешни комбинации, а има и три нови кровни налепници и два нови дизајни на тркалата. Внатрешноста доаѓа со три ново креирани атмосфери и зголемена удобност, главно заради Advanced Comfort седиштата од C4 Cactus. Промените во технологиите се во додавањето пар нови системи за помош на возачот, а моторите станаа поефикасни и усогласени со најновите Еуро 6 стандарди. Изборот и понатаму е меѓу бензинските трицилиндрични PureTech 83 со 5 степен и 110 со 6 степен рачен или автоматски менувач, како и Blue HDI 100 дизелот. Обновениот Citroen C3 ќе тргне во продажба за неколку месеци по цени кои допрва ќе ги дознаеме.